Во времето кога Зоран Заев беше градоначалник, делеше голем број на тендери во општина Струмица. Фирмите на Заеви преку сомнителни сделки купуваа удели во текстилни гиганти за багателни суми од 20.000 евра. Само две или три продавници на гигантот Герас Цунев чинат повеќе од 20.000 евра. Една гарсонјера во Скопје чини повеќе од четвртина удел во комбинатот Герас Цунев. Зоран Заев пред некое време сам призна дека сон му е да се врати во фирмите на Заеви и да го продолжи управувањето на бизнис империјата која сесрдно ја помагаше изминатите години. Би сакал да се вратам во фирмата Еленица и да ги водам комерцијалните работи на фирмите на Заеви. Тоа е мојот сон. Ова го кажа Заев. Дали дел од сонот на Заев беше и водењето на комерцијалните работи на Герас Цунев? Целта на Заев е да овозможи што е можно поголемо ширење на бизнисите на своите роднини, па веднаш после падот од власт да има што е можно повеќе фирми за водење. Уште колку фирми се на список од желби за купување на багателни цени во време кога Зоран Заев е на позицијата премиер на Република Македонија? Зошто и СДС, Зоран Заев и владата молчат за оваа скандалозна трансакција? Во време кога секој економски параметар паѓа, кога сите фирми во државата стравуваат за своето опстојување, а само фирмите на Заеви и Кочо Ангјушев растат. Граѓаните ова го гледаат и ќе го казнат многу скоро, на престојните локални избори. Тоа ќе го отвори процесот на предвремени парламентарни избори, на кои ќе се стави крај на оваа лудило на Заев и неговата бизнис камарила околу него. Ви благодарам.